следните четири месеци ќе ја подигнеме минималната плата на 12.000 денари. До крајот на мандатот 16.000 денари. Знаете зошто е тоа важно? Оти имаме сѐ уште плати по 6, по 7, по 8, по 9.000 денари. Кога ќе порасне минималната плата, ќе ги отвори спиралите на другите плати. Тој што зима 14, ќе зима 18. Тој што зима 15, ќе зима 20. Ќе ги отвориме спиралите и ќе ја постигнеме просечната плата од 30.000 денари. За тоа државата преку буџетот ќе интервенира. Директно пари од буџетот до домашните компании, до секаде. Оти ако народот има пари, ќе може да плати сметки и давачки. Дуќанчето што работи со 5% заработка, ќе може да оди со 10% заработка. Кога ќе има заработка 10%, ќе може да даде поголема плата на продавачот и ќе отвориме спиралата. Ќе видите дека во многу брзо време просечните плати во Македонија ќе бидат 30.000 денари. Двајца вработени во семејство, 1000 евра приход. Со тоа се плаќаат сметки и давачки и може квалитетно да се живее во Македонија. Ќе гинам на терен за секој млад човек да се отвори ново работно место и да се дојде до просечна плата од 500 евра. Ако не му е јасно на Груевски како, ај марш таму во опозиција, ќе види како. Ќе му одржиме лекција и од економија и од иднина.